Викендов во Скопје во просториите на Факултетот за природно-математички науки и во Скопје Сити Мол за прв пат се одржа мега настанот Ноември, месец на науката, во организација на друштвата на биолози, физичари, хемичари, географичари и астрономи. На настанот учествуваа група ученици од Основното училиште Малина Попиванова, кои оттаму се вратија со освоени награди и дипломи за успешно учество и презентација на настанот. Тие пред тамошната публика се натпреваруваа во изведување на експерименти, решавање на тест и предавање од областа на природните науки. Ние се претставивме со неколку експерименти. Имаше околу 150 учесници од основните училишта во Република Македонија. Јас бев пофалена за мојот експеримент и ова ми дава поттик и наредната година да учествувам на овој натпревар и се надевам дека ќе имам поуспешен резултат. Се претставив со експериментот Облек што танцува. Тој експеримент беше во областа на физиката и за овој експеримент бев пофалена, добив пофалница и диплома за успешно учество во областа на физиката. Јас во соботата бев на предавање во Сити Мол, кое беше организирано од Астрономското друштво во Македонија. Исто така ние го посетивме факултетот и видовме таму многу лаборатории на хемија, биологија и физика. Се запознавме со инструменти кои претходната година ги учевме и ќе ги учиме понатаму. Повод месецот на науката, ноември 2016, се одржа натпревар во Сити Мол во Скопје, во каде што и ние зедовме учество со менторство од наставниците Гордана Јанева и Славица Атанасова. Ние бевме пофалени, исто така и јас освоив награда, трета награда, и се надеваме дека и следната година ќе освоиме некоја награда. Јас се претставив со експериментот балончиња од гас од природни науки, од областа природни науки. Учениците кои учествуваа на мега настанот беа под менторство на предметниот наставник Славица Атанасова, Марија Илиева и одделенскиот наставник Гордана Јанева. Од училиштето се задоволни од постигнатите резултати и изјавија дека ќе продолжат и во иднина да бидат дел од вакви настани и да го претстават училиштето во најдобро светло.